Здраво! Ви честитаме на идејата да основате свој бизнис. Секако дека имате многу прашања, нејасноти и дилеми, ќе ви помогнеме да ги одговорите, надминете и дополнително да се охрабрите да станете сам свој газда. Ова се најчестите 10 прашања и одговори за програмата Самовработување на лица со попреченост. Со среќа! Да, јас сакам да отворам свој бизнис. Што треба најпрвин да направам? Ви честитаме на идејата. За да се пријавите за мерката Самовработување лица со попреченост, најважно е да сте регистрирано невработено лице, активен барател на работа во Агенцијата за вработување. Проверете го својот статус во вашиот центар за вработување. Дали постапката за аплицирање е комплицирана? Дали треба да биде ангажиран и мојот асистент или мој близок? За повеќе информации околу програмата, слободно може да го побарате претставникот на УНДП, Ардијан Скикули, на телефонскиот број 071 329 732. Но, исто така, упатете се и до вашиот локален центар за вработување да пополните апликација, односно прашалник. За кој тип на бизнис можам да аплицирам? Вашата бизнис идеја може да е од било која дејност, освен земјоделска дејност, растително и животинско производство, лов и услужни дејности поврзани со нив, со исклучок на органско земјоделско производство. Производство и дистрибуција на оружје и муниција. Финансиски и осигурителни бизниси и активности кои вклучуваат игри на среќа. Приватни агенции за вработување. Но, имајте на ум дека правните форми ДОО и занаетчија не се поддржуваат преку оваа мерка. Сакам да имам своја фирма, ама немам посебни знаења за водење бизнис. Дали има некоја обука што може да ми помогне? Да. Во програмата е предвидено обука за претприемништво која трае два дена и ја водат искусни бизнис тренери кои работат со секој кандидат по осум различни теми. Доколку сте глуво лице, програмата обезбедува толкувач на знаковен јазик. За што можам да ги искористам парите од грантот? Средствата од грантот, во висина од 6000 евра, може да ги искористите за набавка на опрема и/или материјали, репроматеријали и трговска стока потребни за отпочнување на вашиот бизнис. Што откако ќе ја отворам фирмата? Дали може да очекувам помош и поддршка откако ќе ја отворам фирмата? Откако ќе ја отворите фирмата, ќе имате можност за менторска поддршка во време траење од 12 месеци. Вашиот ментор, стручен и искусен во одредена област, ќе ве советува за вашите идни бизнис чекори, заеднички ќе работите на следни бизнис идеи и на следните чекори поврзани со вашата нова фирма. Дали менторот го плаќам и за што може да ми помогне? Менторската поддршка е целосно бесплатна. Дали како лице со попреченост, иден сопственик на свој бизнис, може да сметам и на други бенефиции и поволности? Покрај основниот грант од 369.000 македонски денари, имате можност да бидете поддржани и со максимум две дополнителни вработувања, за кои што следи дополнителен грант од 153.750 денари, доколку се вработи младо лице до 29 години, или 92.000 денари за лице над 29 години. Што ако сакам да ја затворам фирмата? Дали плаќам казна? Да, ако ја затворате фирмата во рок од првите две години, тогаш договорот за грант предвидува одредени обврски. Доколку се затвори фирмата во текот на првата година, се враќаат 80% од износот на грантот, односно 60% доколку се затвори во текот на втората година. Кој е најважниот совет или препорака што би сакале да ми ја кажете пред да аплицирам во програмата? Разговарајте со вашите блиски за идејата. Поддршката од најблиските е најважна. Советувајте се со поискусни лица кои веќе имаат поголемо искуство во водење бизнис. Информирајте се Поставувајте прашања поврзани со вашата идеја. За повеќе информации, обратете се на www.av.gov.mk.